Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро сте во ново видео. Денеска, луѓе, имаме малце, шо имаме малце, бе? Ништо немаме. Да, прво поздрав до ој човек, до Саши, ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс Фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Значи, доколку сакате вас да ве наречам легенда, значи долу коментирајте со хештег Никикс Фем, нешто малце пооригинален, едно друго коментар имајте од различните луѓе, различни луѓе. Денеска правиме реакција на мојот стар канал, стари видеа, а не на овој канал. Значи, овој канал веќе е глуп со стариве видеа да правам реакција на едно исто, така да, денеска правиме на стариот канал. И сега што е цела поента? На овој канал не бев уклучен едно, па да не ве лажам, ама повеќе од 5-6 месеци. Почнав да снимам активно пред едно, и на овој канал, значи пред да започнам на Никекс, почнав на овој канал да снимам, така да едноставно да кажам на некој начин и че не бев активен едно година дена, што се викат снимај, после не снимај, едно друго. Иначе со YouTube се занимавам веќе од 2015-та, така да, немојте ме дека, а, Никекс, брат, нов си, ова, она си. Јас кога ги знаев сите правила на YouTube, овие јутубериве денешни, големиве, не знаеа уште кај се наоѓаат. Мада, добро, сите се вреѓање. Одма ќе сватат озбилно, мада, Никекс Фем најака фамилија. Океј, прво што гледаме е Николовски што пишит и пише че најако пиши designed by It's Jai овде, нешто, некои глупости, не знам. Целава поента е овде што пред да започнем на Никекс каналов, почнав на овој канал. Еј, еве го излегви тој. Не знам дека мој да излезет каналов после 2 години, мој да излезет сега. Брату, ќе добиеш репорто, едно, друго, ова, она, и првата драма, да кажам, на некој начин првата драма ми беше таја, што смешно звучи, мислам, не беше драма, туку као, еј, ќе те пријавам затоа што ми го копираш имево, вака, така, ова, она, почнавме се расправуваме и најако викат, бате, во накрај викат, као, ај дали може да ми се субниш на каналов? Чепни се малце во мозокот, ма не е битно. Одиме во videos или прво about, да видиме. И поздрав на сите Николовски тука. Ова беше затоа што почнав на почетоков да го гледам Марковски ХД. Почнав него да го гледам и тој викаше и поздрав на сите Марковски со каналот, не знам како се вика, Бранко, едно друго. И мене ми падна на ум, ај као, тој вика Марковски, јас ќе викам Николовски, као и така некако се погодивме. И да речам на некој начин почнав заради него да снимам искрено. Искрено заради него почнав да снимам. Така да Майнкрафт и други игри, као ќе сме снимале Майнкрафт, Майнкрафт со 5 FPS, кјути се. Има пред ова уште видео. Имав едно видео со фейскем и одвај го сложив ито, затоа што на стариов компјутер што ми стои овде, сега че како? Е, овде што ми стои стариов компјутер, овај, буквално, ми беше као типа на канта, буквално и не можеше да се едитира, ништо не можеше да се прави. А, Minecraft PvP 1. Да видиме што сме снимале во Minecraft PvP. Ама музикава е најака. Стојте, оно. Ај. Тан, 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 тан. Значи, овој квалитет сега што го имет видеава, 750 FPS, ало. Сега не го имам тој FPS. Сега го немам тој FPS на видеава. Видете, лизгат, лизгат. Добро, малце сецкат, мада не е битно. И као овде се PvP, а едно друго, овде баш почнав активно пак да снимам. Ви, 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 види го Нубаро. Види го Нубаро, брат, врска нема тон Майнкрафт, ќе се PvP-ал тој. Одиме понатака, значи, тоа, видеава овие се као звук, Майнкрафт, едно друго и да видиме коментари, имам 13 лајкови, еден сам сум лајкнал, боже, супер. Таја. Колку нубски коментари, ало, Хузуни оф. Хаха, оф, Ректер, Ректер, нова фора на Балканов, Ректер. Ау, грми. Реално, она ми е кеф кога ќе накочит, сваќаш, и ми беше кеф за гледање. Чекај, овој мислам дека го добив со стрела. Не. Ова сум ја изгубил, брат, ова сум ја изгубил и уште сум го ставил во видео. Значи, немој да се, опа. Видите, значи, овде уклучив на брзинка снимање, значи, се сеќавам на тие моменти, седиме на Skype, мислам, затоа што едно време седевме ептен на Skype. И зборувам со деца, другари поточно, или не ми се веќе другари, кјути. И зборувам со другари као то во типот на, еј, брат, ме бркен, ме бркен, она, знаеш, хајпнат, го гледав Декстро, не знам, тие што играа PvP едно друго. У, kills, 102 килои сум имал јас. Кјути. И гледам, тие буквално ги гледам, ги гледам. И као во тип на, о, сега ќе почнем да снимам Minecraft, Hunger Games, она бев толку хајпнат, буквално што би се рекло, и, ама многу ми е криво што ги избришав видеата, затоа што не знаев на private да ги ставам. Глуп, брат, глуп сам. Не дека не сум се, ама ќути. И овде почнав на брзинка снимање и на двајцава ги потапани. И сега на другиот му се враќам. Идемо! Пукам, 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 мава, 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 мава. И дънк. Рехтер. Да видиме што коментари сум имал. О, текстура БТВ, nice. Еј, истава текстура и ден денеска ќе ја ставам и ќе пробам ова да го поновам, што сигурно не ќе можам, затоа што сум тулкав нубар. Ова интро, ова интро се смеавме со другар ми порано. Некако беше смешна музикава, као и нешто шегец викат едно друго. Да, да, да. Толку само ова се вратит. И ептен се израдвив за ова интро, искрено ви кажувам. Ептен се израдвив за ова интро, затоа што некако кога го праев то, немаше толку јутубери на македонска сцена. Мислам, не е лошо да имат јутубери. И не е баш добро да сум јас најдобриот, да речеме. Ама, како да речем, она, тоаш луѓе не знае уште што е баш YouTube, YouTube. Мислам са, не знаеа. Знаеа, ама го знаеа само Џипи, буквално, само Џипи го знаеа и као типот на, ха, ти си најак како го гледаш Џипи, ти си џипер, ова, она, не, мислам, no hate, нормално. И ми беше ептен кеф, буквално, за интро, ово така ќе го ислушам уште еднашка. Та, та, тара, тара, там, там. Буквално, она, колку сакам да се вратат тие времиња кога застанував на компјутер и буквално играв, играв, играв. Оу, ауф, јас сум про. Кој е про, жити се? Кој е про? И ова 42 лајкови. И ова ми беше добро интро, ми го направија други, и тоаш се замислив као, о, имам се луѓе работат за мене, вака, така, она, знаете, дете, брат, пред 2 години, буквално, пред колку време е стаено? 2016, пред 3 години може да има и појке, од кај што е стаено видео и као бев, о, имам луѓе за мене што работат. Тие транзиции! Тоаш кога ги ставав овие транзиции беа во типот на, вау, какви транзиции! Сега можам да се смеам на овие транзиции, затоа што, добро са, тоа е времиња буквално каде што, буквално сите се учеа веќе на тој YouTube, знаеш, она као, не знаеа многу луѓе што е то, што се снимат, како се снимат, зошто се снимат, дали мој пари да се заработат, луѓево ништо не знаеа буквално за тоа. Така да, тоа било тоа за ова видео. Лајкнете, сабскрајбете се, станите Nigix Fam, најака фамилија во Охрид и пошироко. Еве сме после 3 години, сме на 1600 субој, што не застануваме буквално, она, знаете, ќе продолжиме секој пат. Видете ми, поздравени и р, па, па, и р.